Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денеска му го врачи мандатот за состав на влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Председателот го додели мандатот откако Заев конечно потпиша гаранции за заштита на суверенитетот на државата. Заев истакна двете пречки за доделување на мандатот се отстранети, додавајќи дека испратил до Иванов изјава во форма на гаранција за зачувување на уставниот поредок и унитарноста на Република Македонија. Врачувањето на мандатот следува откако председателот Иванов доби известување од собранискиот спикер Тала Џафери дека е формирано парламентарно мнозинство. Институциите на системот ќе се носат сите одлуки. Јас како што реков, сакам успешен мандат. За успешен мандат ми треба соработка со идната опозиција. Ќе работам на тоа да имам разбирање за причините на опозицијата, за нивните аргументи, се со конечна цел да се носат одлуки низ институциите на Република Македонија. Договорено помеѓу сите политички партии, се надевам дека тоа ќе биде конечно кога ќе се процесуира со формирањето на двете необходни комисии, законодавно правната и политички систем, за да може побрза постапка да се пушти законот за изборите, верувам ако има потреба тоа и законот за локална самоуправа, за да во најбрз можен рок се променат овие закони и се дефинира датумот 15 октомври како датум за избори, а во изборниот законник тоа е прва половина на октомври. А господине Заев, дали тоа може да се случи пред да се изгласа новата влада во собрание? За мене не постои проблем и пред новата влада да се изгласа во собранието, заради тоа што верувам дека ако се согласат сите работи, не треба да ги условуваме една со една, да ги пуштиме нека течат процесите. Оти, еве, денеска е веќе втор ден како градоначалниците и советниците се без законска надлежност, секој тие ги извршуваат функциите додека не дојдат нови градоначалници и советници. Со закон тоа се решава. Прва половина на мај ќе стане прва половина на октомври, верувам ако треба и нешто друго да се измени во преодни завршни одредби или слично, за да им се даде континуитет со полн мандат да ја завршуваат работата до изборот на новите совети и градоначалници, а тоа е 15 октомври 2017 година. Новата влада ќе ги спроведе на локалните избори. Новата влада. Денеска добивме мандат. Воедно сум сигурен ќе успееме да создадеме нова влада. Јас посакувам колку што може пошироко мнозинство заради стабилноста на одлуките или и слично, но тоа зависи од потенцијалните партнери. Новиот мандатар Зоран Заев според уставот во рок од 20 дена од денот на доверувањето на мандатот на собранието треба да му поднесе програма и да го предложи составот на владата. Владата на предлог на мандаторот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Актуелното парламентарно мнозинство во 120 членото собрание на Македонија има подршка од 67 пратеници на коалицијата предводена од СДСМ, ДУИ, БЕСА и Алијансата на албанците.